Da li vašite tenđirinje i tavi izgleda tvaka? Da li izletenata nelepljiva obloga se ronivo hranata? Da li hranata se lepi, a vašite obroci se komplete neuspeh i ostanova kup sadovi za mijenje? Sega lesno može da podgotvuvate fantastični obroci bez maka. Delimano, italijanski inovatori v oblasti na sadovite za gotvenje, je podgotvija novata nadgradena linija proizvodi so nelepljiva keramička obloga. Ви ги представуваме Делимано керамика Prima Plus производите. Со Prima Plus производите успеав да намалам голем процент од маснотиите што ги внесувам во исхраната, а тоа е најважно за мене. Со овие тави, природните сокови се задржуваат во храната. Мислам дека ова се најсовршените производи кои некогаш сум ги користела. Ова е она што го одвојува Делимано од сите други. Ова е прекрасна, супер квалитетна керамичка облога. Наночестичките се споени во компактна целина, која е толку мазна, што апсолутно ништо не се лепи. Тука пржиме јајце без масло. Погледни. Гледаш? Неверојатно! И сега омлетот. Вау! Видели? Само го дувно. Да, неверојатно. А воопшто не стави масло. Ни малку. Не, а тоа прави да уживаш во природните вкусови на храната. И твоите оброци се поздрави. Ајде да го пробаме пилешкото. Ти гарантирам дека не си пробала толку меко и сочно пилешко пржено во тава. Одлично изгледа! Леле, колку е сочно! Делимано ја користи истата технологија во сите керамички садови, се едно дали е грил тавата, тавата за пржење или вок тавата. Сега ќе допечам шницлата. Видете колку е рамномерно испечена. Изгледа и мириса прекрасно. Тоа е заради рамномерната дистрибуција на топлината во Делимано тавите. Значи дека температурата е еднаква на целата површина? Токму така. Вау! Делимано керамика, Prima Plus линијата ќе ви го промени животот. Еве како да нарачате. Новата линија на Делимано производи има компактна керамичка облога која нема да се оштети, а ќе ви помогне да сготвите вкусни оброци за вашето семејство. Делимано производите се произведени во Италија со германска технологија и италијански дизајн. Рамномерно загреваат, што значи дека храната нема да загори. Термосензорот станува црвен кога тавата е оптимално загреана, а рачката на капакот има жлеб за оставање на лажицата. А ние за вас имаме одлична понуда. Нарачајте го новиот Делимано Топ Сет по цена од 9990 денари во кој ќе добиете вок тава, голема тава за пржење, соодветен стаклен капак од 28 см, лонец од 4,5 литри, соодветен стаклен капак и тава за пржење од 24 см. А ние ќе ви дадеме подарок, книга со рецепти на 120 страници во вредност од 1290 денари. Новаа понуда станува уште подобра, затоа што заедно со овој сет ние ќе ви подариме уште една тава од Делимано. Грил тавата во вредност од 2490 денари ја добивате сосема бесплатно. Јавете се на 02 30 94 550. Побрзајте и искористете ова ограничена понуда. Ве очекуваме.